Уште една потврда дека Пробиштип е спортски град. Доказ за тоа е и денешнава промоција на новиот одбојкарски клуб Пробиштип, кој оваа 2013-та, 2014-та година ќе се натпреварува во првата одбојкарска лига на Македонија. На денешнава промоција, која се реализира во спортската сала на Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче, пред присутните, меѓу другото, беше представено и раководството на овој одбојкарски клуб. Претседател на клубот е Игор Манасов. Чест ми е и задоволство што после толку години конечно нашата идеја да се одржи одбојката во Пробиштип, која што знаеме дава репрезентативци постојано, и сега имаме двајца актуелни репрезентативци, поранешни репрезентативци, и во еден период имавме и цела репрезентација од Пробиштип, така да штета беше во овие години да нема клуб во Пробиштип кој што ќе се натпреварува во Македонската прва лига. Еве, како е во план да функционира овој одбојкарски клуб? Така, значи, одбојкарскиот клуб ќе функционира, значи, со натпреварувачки карактер во прва лига, машка конкуренција, додека сите останати, оние кои што се кадети, јуниори, пионери, ќе се обидеме да ги направиме сите категории, додека ќе направиме и женска конкуренција, младинци и кадети кои што ќе се натпреваруваат во таа конкуренција, бидејќи ние во моментот располагаме со девојчиња од помалите категории. По денешново свечено промовирање на новиот одбојкарски клуб Пробиштип, тренинзите започнаа веднаш и, како што најави тренерот Ласте Јосифов, тие ќе се спроведуваат секој ден. Последниот период планираме, еве, како и сега, секој ден, најверојатно по два тренинга. Мислам за овие што се возрастите, што планираме да се натпреваруваме професионално во прва лига. А младите дечки што се, три пати на ден. Почињаат и они сега со нас, ипак деца као деца. Да. Сакаат и они. Кои се вашите лични очекувања од овој одбојкарски клуб, еве, на самиот почеток? Лични очекувања сега за сега нема. Ќе видиме со самите подготовки, со самите припреми, ќе видиме што, али ипак ја мислам дека имаме солидна екипа, така да, ако не повише, барем средината на лигата, мислам дека имаме шанси. На денешнава промоција, покрај останатите присутни, присуствуваа и поранешни и сегашни репрезентативци на Македонија од Пробиштип. Тие велат дека се спремни во рамките на своите можности да помогнат во спортското издигнување на овој одбојкарски клуб. Дел од нив веќе присуствуваат на тренинзите и се вклучуваат со нивните искуства. Горан Алексов, поранешен капитен на репрезентацијата на Македонија, кој денес беше меѓу присутните на свеченото промовирање на новиот одбојкарски клуб, подари одбојкарска мрежа и неколку топки како за почеток, меѓу другото, истакна Алексов. Сите знаеме дека Пробиштип има една голема традиција со одбојката и стварно би било штета да тоа замре тука во нашиот град. Традицијата која ја имаме со години и има свој резултат, треба да ја негуваме. Едноставно мора да дадеме сѐ од себе, спортот и одбојката во Пробиштип да соживее пак. Колку вие сте подготвени да помогнете на овој одбојкарски клуб? Видите, од моја страна јас би можел секако да помогнам од точка на технички, тактички план, програми, тренинзи и така нешто. Од мојата фамилија за почеток, еве, дониравме една одбојкарска мрежа и со неколку топки. Така да за еден свеж и добар почеток мислам дека доволно. Локалната самоуправа и Советот на општина Пробиштип секогаш имаат сенс да ги поддржат ваквите активности, вели Ранко Давитков, претседател на Советот на општина Пробиштип. Локалната самоуправа, како и досега, значи, секогаш излегува во пресрет на сите оние иницијативи кои што претежно влијаат за развој на спортот на нашата општина и претежно за поголем ангажман на младите луѓе од нашата општина да се занимаваат со спорт. Значи, ние како локална самоуправа и како совет ќе дадеме поддршка при формирањето на овој клуб, така да во однос на она што го има доставено до нас како предлог програма не чини многу средства, значи некаде од 500 до 600 илјади е на годишно ниво, така да една сума на пари, бидејќи одбојката како спорт со тоа што ќе се натпреваруваме во првата лига заслужува, значи, на пример, една ваква поддршка од страна на локалната самоуправа. Според информациите кои ги добивме од раководниот тим на одбојкарскиот клуб Пробиштип, првиот натпревар на оваа екипа се очекува да биде пријателски. Терминот на одигрување сѐ уште не е договорен.